Од 10 до 17 ќе бидете домаќини на 51-то издание на Македонскиот театарски фестивал „Војдан Чернодрински“. Во официјалната програма се 13 претстави, а вие како објект, односно како домаќини, сте подготвени да ги прифатите не само глумците, уметниците, секако и бројната публика, која што за овој театар многу е заинтересирана и го следи. Значи, почнуваме во петок на 10 со театарските игри, кои ќе траат до 17 јуни. Ќе имаме интересна програма театарска, значи, сето она што изминатата година најдобро го припремиле театрите во Република Македонија. Интересно што оваа година направивме мала промена во програмата на театарските игри. Затварањето нема да биде како претходните години со класична претстава. Оваа година одлучивме да гостува операта, македонската опера, со хит претставата на македонската опера „Кармина Бурана“. Тоа ќе биде стварно на големо задоволство на Прилепчани, на сите оние кои ќе присуствуваат на затварањето. Операта, македонската опера, мислам дека десетина, 15 години не е гостувала во Прилеп, така да сега ќе биде една стварно убава прилика да биде тој настан посетен. И после тоа завршуваме со така да вид постфестивалска забава вечерта со настап на Давид Нешковски трио со неговите гости. Еден од гостите ќе биде и Венко Серафимов, така да ќе имаме една убава можност да се дружиме до раните утрински часови и да ја прославиме 51-та годишнина на театарските игри и да кажеме дека повторно успеавме да организираме уште еден стварно голем фестивал.